Радиовизија ви го представува Ноќен експрес на канал 77. Колку текстилните работници се свесни за правата кои што ги имаат? Дали ги познаваат воопшто? Тие ги познаваат своите права, меѓутоа мислам дека постои една традиција на покорување со состојбите, немање храброст за организирање, што секако се должи и на социјалната состојба во Република Македонија, с големеното ниво на сиромаштија, стравот од губењето на работното место, значи со еден збор екзистенцијата. Меѓутоа, многу е важно да сватат дека не се тие единствените кои што зависат од работодавците. Состојбата е многу поинаква и работодавците зависат од нив. И тие можат да ги поставуваат условите и тие можат да бараат остварување на своите права. Она што ми е многу важно да сватат е дека мораат да се изборат самите за своите права, дека никој не може од надвор да ги организира. Тие мораат да дојдат до еден степен кога ќе се самоорганизираат и ќе прераснат во некакво движење кое што понатаму ќе се бори за повисоко ниво на почитување на нивните права од работен однос. Како се сватени работничките права, како работнички права во Република Македонија? Па ако се има предвид дека Република Македонија се декларира како социјална држава, држава во која што и во Уставот многу високо се третираат правата од работен однос, особено како ранливи групи се утврдени и жените работнички, нели, како мајки истовремено, морам да кажам дека на многу ниско ниво е имплементацијата на тие одредби во реалноста. Значи, не станува збор само за празнини во законот, или за лошо концепирани одредби, или за закон кој што му служи повеќе на работодавецот отколку на работникот. Туку станува збор и за непочитување на тие одредби. Значи, во Република Македонија има многу органи и многу механизми кои што можат да вршат контрола, кои што можат да го казнат работодавецот. Тие механизми не постапуваат. Тие механизми многу често ги заштитуваат работодавците наместо работниците. И оттука доаѓаме во ситуација кога мора и невладиниот сектор, граѓанскиот сектор, на некаков начин да заземе една поактивна улога, да ги охрабри за тие да можат понатаму да поведат својата борба за своите права. Има ли можности за подобрување според вас? Секако дека има. Јас мислам дека, но пак ја кажам, без борба, без поголем ангажман од нивна страна, без пријавување на таквите случаи, без водење на постапки, без објавување на таквите случаи во јавност, не може да се случи некаков чекор напред. Јавноста мора да знае што се случува. Работниците мораат да се охрабрат и да излезат и да ги бранат своите права малце поактивно. Затоа сме и ние тука да им укажеме дека можеме да им помогнеме и кога станува збор за правна процедура, но кога станува збор, но и кога станува збор за некакво си самоорганизирање. Имало ли случаи досега кога ќе ви се обратат во Хелсинскиот комитет за нарушени човекови права? Секако, добро, во Хелсинскиот комитет секојдневно се обраќаат граѓани за најразлични повреди на нивните права. Секако дека дел од тие представки се однесуваат и на правата од работен однос. Состојбите со работничките права, ако се има предвид економската состојба во земјава, се навистина на многу ниско ниво. Условите во кои што се работат се исто така на едно многу ниско ниво. Тие се соочуваат со многу висока експлоатација, но за жал, пак е речам, нашиот систем не успева да ги казни работодавците и да ги заштити работниците. Ноќен експрес на канал 77.